тие често не викаа Македонија има иредентистичка политика. И ние викаме, ма смешно е тоа, невозможно. Меѓутоа, има и логика и во тоа. Може би не бевме свесни. Објаснувањето Атина беше дека регионот кој се нарекува Македонија, знаеме го делат, Република Грција со 51,50% од територијата, или некаде 34.600 километри, Република Македонија со 38,2% или некаде на 25.000 квадратни километри, и Бугарија со 10,2%, односно 6.789 километри. Колку на нас да не изгледа чудно, во геополитиката, зборам со геополитички збори, кога вие имате монопол на деден простор да се вика според вашето име, ipso facto се наметнува иредентистичка амбиција. Иако на тоа не сме биле и свесни. И воопшто не ни паѓа на крај памет. Но зборувам со зборовите на науката.